Почитувани, Либерално-демократската младина е сериозно загрижена за нивото на сообраќајна култура во нашиот град. Особено загрижува потегот од булеварот Октомвриска револуција до булеварот Трета македонска ударна бригада кон периферијата на градот. Имено, како што наближува летниот период, а со тоа и убавото време, сѐ поголем број на граѓани го користат градскиот кеј, вклучително и тротоарите на булеварот Октомвриска револуција за прошетка и рекреација, возење велосипеди, ролери, но тука има и голем број на непрописно паркирани автомобили, кои го отежнуваат движењето на граѓаните. А не е мал бројот и на моторцикли, управувани без соодветна заштита од тинејџери, како и возачи на автомобили кои што возат далеку над пропишаната брзина. Токму поради овие причини, Либерално-демократската младина апелира до секторот на внатрешни работи на Куманово да се зголеми полицискиот надзор во овој потег, со посебен осврт на доцните попладневни и вечерни часови, каде што фреквенцијата на граѓаните е голема. Со поголемо присуство на сообраќајната полиција во овој период, цврсто сме убедени дека, ако не можат во целост да се спречат, барем ќе се намалат за значителен број сообраќајните незгоди кои неретко завршуваат и со човечки жртви. Во оваа прилика, Либерално-демократската младина апелира до сите учесници на сообраќајот, а посебно до младите возачи, да ги почитуваат безбедносните процедури кога управуваат со превозните средства. Благодарам.